Драстична пресвртница или продолжување на праксата за договор во четири очи. Предлог Законот за висока раководна служба конечно ставен на маса за дебата пред засегнатите страни. Построгите критериуми и транспарентноста во избирањето од страна на стручната и професионална комисија конечно ќе донесе ред во јавната администрација, уверува министерот Манчевски. Профилот на раководителите мора да држи баланс меѓу политичкото и професионалното, бидејќи, како што вели, тие луѓе ја бранат политиката на власта, но дека тоа нема да значи и злоупотреба на функцијата. Не можеме да очекуваме, па ќе кажам, од систем на целосна политизација, сега да имаме професионални менеджери. Овие треба да спроведуваат политики. Значи, може да е врвен професионалец, да не се согласува со политиката. Немам паметно решение. Каде е границата? Како ова да го постигнем? Ама следниве недели се надевам дека ќе дојдеме малци до кристализација на овој. Законодавниот дом ќе составува седумчлена комисија, која пак ќе го избира составот на посебното тело, кое ќе ги чешла директорските вработувања. Тоа што во седум темина од комисијата ќе има и четворица пратеници, не треба да значи дека ќе има и фаворизирање на кандидатите, велат од Министерството, бидејќи целиот процес ќе се одвива пред очите на јавноста. Ако мислиме дека ние со законот ќе затвориме све и закон и на тие другите што ќе учествуваат во оваа постапка, ќе бидат само технички луѓе, само технички да спроведуваат закон, тогаш не сме постигнало ништо. Значи мора секој што ќе биде инволвиран во овој дел да има совест дека тоа треба да биде врз основа на некој мерит систем. Невладините вела дека ова е голем чекор во враќање на довербата на граѓаните кон институциите. Се уште не се знае кога законот ќе се најде пред пратениците. Власта го носи овој предлог закон со цел да се стави крај на непотизмот кој со децении владее во јавниот сектор.